Почитуван председателе на ВМРО ДПМН, господин Никола Груевски, почитувани гости, членови и симпатизери на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, почитувани присутни, кој човек ќе се напати да биде функционер, да може да ја води општината и да работи за луѓето, мора да има и да го водат принципите во животот. Мене ме води основниот принцип, а тоа е идеологијата или верувањето во семејството, во работата за мојата општина и вечната борба за мојата држава Република Македонија. Мојата идеологија, која е десно ориентирана, подразбира да веруваш во себе, во своите најблиски, да ствараш добра за себе и за своите, да ги сакаш семејството, пријателите, црквата наша, општината наша, но и во срцето да ти биде татковината наша, а тоа е Република Македонија. Тоа и ништо друго не красат нас, кандидатите на ВМРО ДПМН, и тоа е она што ние и досега сме го докажале во нашето работење, во нашите мандати. Да создаваме дела и да создаваме услови за подобар живот на вас граѓаните. Во изминатиот период, како ваш градоначалник, работев напорно и честно. Се трудев да ги реализирам сите проекти кои ги имаше во програмата, а кои се исполнети со над 97% реализација. Сработувајќи ги овие големи проекти и работејќи за доброто на граѓаните на општина Росуман, можеби сум предвидел некои за мене мали работи, но за вас поединечно значајни. Еве, време ми е јавно да се извинам. Јавно за ваквите мои пропусти, кои нема верувам во идеја да бидат и да се занемаруваат. Успеавме да реализираме голем број на проекти, а јас ќе набројам само дел од тие проекти кои не се така мали со оглед на нашиот буџет. Вкупно асфалтиравме над 15 километри улици во сите населени места во Росуман, а вкупно асфалтиравме 19 километри локални патишта или 7 локални пата во 5 населени места. Вкупно се асфалтираат 20 километри регионални патишта. Ги уредивме централните подрачја на сите населени места, канализации во должина од 5000 метра, водовод од 5000 метра и решено е комплетно водоснабдувањето во сите населени места. Изградивме резервар за водоснабдување, а пуштивме и нова детска градинка, која еве сега се покажува дека е мала. Изградивме нова физкултурна сала, 9 игралишта за спортски активности, но и 5 за најмалите со детски реквизити. Изградивме исто така и нов парк. Го реконструиравме старото училиште, но изградивме и ново во село Паликура. 5 училишни згради во подрачните училишта се реновирани од темел до покрив. Направени се тротоари во сите населени места, 16.000 метри квадратни. За овој период се градат или се изградени 4 нови цркви во Паликура, Манастирец, Стрсник и Рибарци. Или вкупно досега во општина Росуман се сработени 200 проекти. Проекти кои вие ги гледате, ги користите и ви служат вам и на вашите семејства, а не се од типот на нудиме воздух или живот, какви што ни нудат нашите политички противници, бидејќи досега од нивните проекти ветер и магла во Росуман. Поради себе ова што е сработено, можеме да речеме дека она што е препознатливо за кандидатите на ВМРО ДПМН е нивната посветеност и страјност, нашата решителност да ги реализираме проектите кои ги ветуваме пред секој мандат. Затоа ви нудиме реално остварливи проекти кои се гледаат, а служат за вас и за нашите деца, а не како нашите политички противници кои немаат ништо конкретно да понудат, а го бараат гласот. Дозволете ми, ќе набројам неколку проекти од нашата програма.
нова училница и нова енергетска фасада во Пере Тошев Росоман, изградба на музеј на виното и библиотека во Росоман, асфалтирање на локалниот пат Манастирец Трстеник. Првата фаза е во тек, веќе се гради овој пат, но ќе го скрати патувањето на жителите на Трстеник до Кавадарци за 5 до 7 километри, а ќе овозможи и да се реновира мостот во село Трстеник. Асфалтирање и реконструкција на преостанатите улици во должина од 5 километри, изградба на тротоари, уредување на централните подрачја на Росоман и Сирково, поправање на полски патишта, доградба и проширување на детската градинка, но и клон на детска градинка во село Сирково, каптажа и нов цевовод во Сирково од изворот Браница, и изградба на дел од атмосферска канализација во Росоман, изградба на собликување на фудбалските тимови во Манастирец и Трстеник, како и изградба на домот на културата во Росоман, изградба на простор за целодневен престој на пензионери и донесување на урбанистички план за Росоман, реконструкција на уличното осветлување во сите населени места и многу други проекти кои се напишани во нашата 4-годишна програма за работата на градоначалникот Стојанче Лазов од ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија со реден број 13. Почитувани сограѓани, вие од секој сте знали да ја цените посветеноста и работливоста и на крајот дадете го својот глас за кандидатот кој вредно работел и го променил ликот на нашата општина. Стоејќи сега пред вас, сакам само накратко да потенцирам дека нашите политички противници СДС, освен оговарањата, клеветите, кодошењата и сеењето на страв кон вас, ништо конкретно досега не понудија. Почитувани, тие нам ни поставија за кандидат човек кој живее во Кавадарци, веќе над 30 години, не е во Росоман со вас и со нас, за да ги реши нашите проблеми, кој наместо проекти сега посеа страв и омраза како никогаш досега во Росоман, злоупотребувајќи дури и полицијата и лица со посебни потреби, се со цел да влее страв во вас како кој сте дел од тимот за победа на овие избори. Но од тука, од ова место, еве ја пораката до него и до сите оние кои мислат како него, со закани и уцени, со сеење страв и омраза, а не со проекти. Не се добиваат избори така, господа. Можете уште 5 дена да се изживувате со мене, со моето семејство, како и со луѓето кои се во тимот на овие избори. Но после 29 октомври ќе се срамите дури од самите себе, затоа што ќе ве победат граѓаните, гласајќи за реден број 13 и за проектите за Росоман, бидејќи нашиот избор е тој. А не зборовите како смрт на фашизмот или разни криминални наместувања до заплашувања. СДСМ и сега, кога ја бара довербата и вашиот глас, немаат да понудат проекти за вас, но тие размислуваат само доселување мигранти, да ја сменат историјата, но и да го сменат името на нашата татковина, да ги укинат субвенциите за земјоделците, но никогаш во изминатиот период не направија ништо конкретно за вас, за жителите на општина Росоман. Почитувани, затоа уште еднаш ве повикувам, не плашете се, излезете на избори и дадете го својот глас за број 13, на мене како кандидат за градоначелник на ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија. Со давањето на поддршката за мене ќе имате свој градоначелник кој ќе продолжи со работата, со изградбата, но и со решавање на вашите проблеми. Вашиот глас на овие избори ќе значи повеќе проекти, подобра иднина за вас и за вашите деца. Вие, заокружувајќи го бројот 13, одлучувате за просперитетот на општина Росоман и на Република Македонија. Затоа ние во новата ера за Росоман имаме мото кое е секогаш работа, секогаш Росоман, секогаш Македонија. Да сте живи и здрави, победуваме!